Во Кочани денеска беа презентирани новините во Законот за финансирање на спортот. Една од поубавите работи за Република Македонија е донесувањето на Законот за донации и ослободување од данокот на добивка за спортските клубови, бидејќи зголемувањето на спортската активност значи пред се зголемување на националното чувство и создавање на здрава младина во Република Македонија. Новите законски измени носат значителни олеснувања за компаниите спонзори на спортски клубови. Може да извршат донација и да бидат ослободени од 50% за фудбалските клубови, 40% за Меѓународниот олимписки комитет и Македонскиот олимписки комитет доколку одат тие средства, кошаркарските клубови и ракометните клубови, до останати спортисти и 30% за останати спортови, сите оние што имаат национална лига или се во националната лига и имаат младински капацитети. Со новите законски олеснувања за спортските донатори се очекува да се подобрат финансиските услови во спортските клубови, со што би се зголемил интересот кај младите за спортување, но и би се подобриле општите услови за постигнување на големи спортски резултати.